Поштори, ние се враќаме назад во Студио 1 и одиме со останатите содржини предвидени во ова информативно забавен магазин. Со мене во студиото е режисерот Златко Славенски, универзитетски професор инаку на катедрата на Драмскиот факултет. Господине Славенски, добре дојдовте во студиото. Ви благодарам што ја прифативте поканата. Добре, и она што практично беше повод за вашето гостување тука е вашата неодамнешна премиера на проектот «И коњите ги убиваат за ремне», едно име кое што може би и не е толку познато или пак не кажува веднаш за што се работи кога ќе се слушне кај публиката, меѓутоа она пошто вие сте познат, а тоа е мултимедијалната уметност, односно не е тоа само театарската или филмската, туку е за гледачите да објасниме, мултимедијален проект кој што е прв со 3D мапинг во земјава, еден таков сценски перформанс. Еве, доколку може во оваа прилика да ни раскажете повеќе околу тоа што вие го работите и што е карактеристично за вас и ќе продолжиме понатаму со останатите прашања. Па, еве за тој последен проект. И коњите ги убиваат за ремне е еден проект кој инволвира 3D мапинг, но и тоа инволвира и друг тип на размислување, би рекол, некој тип на концепција која обично тука се нотира како мултимедијална и не сум прв што работи мултимедијални проекти. Веројатно кога повеќе медиуми ќе се инволвираат во еден сценски настап, тој е веднаш мултимедијален. Битоа разликата е во тоа што се обидувам години назад да најдам некој јазик кој мислам дека ќе биде поприемчив за денешниот гледач. Може би е чудно, бидејќи од друга страна многу често знам да се обвинувам дека така некако се тргам од јавните нешта, дека не сакам да ги актуализирам работите, дека модам у некој уметност заради уметност. Друга страна, мислам дека јазикот на кој се обраќаме на денешната публика е нешто што е посебен предизвик денеска за секој уметник. Јас мислам дека според некој моје мислење, уметностите полегајќи ги изгубат тие ригорозни граници или медиумите со кои се користат уметниците, не дека и порано го немало, уште со почетокот на некакви инсталации во простор, сликарите, ликовните уметници знаеле се изразат во однос на тоа, театарските режисери инволвирале различни видео сегменти во нивните представи, меѓутоа некако јас се обидувам да кој ќе дое гледачот да не знае точно да го дефинира нештото што го гледа, дали да не го стави графа. Зашто мислам дека категоризација на уметност. Тоа јас имам моја сопствена една алергија им развиено кој на овие што класифицираат уметности. Сета почит кон историчарите на уметноста, театролози, филмолози и така натаму, и тоа заради јавното добро тие сакаат некако тоа да го класифицираат, да го стават тоа е тоа. Ми тоа јас, и затоа и мојот пат е малце тривијален по тоа прашање, кога почнав, бев млад и сите ми рекоа конзервативен режисер, малце чудно ќе звучи за нова перспектива, дека многу со класични представи сум се бавел, дека не сум мислал на модерното и така натаму, ја мислам и тоа дека се бавам доста модерно со тоа што се бавам. Подоцна некако сакав да реизмислам оваа активност во театарот или во уметноста. Почнав малце поинаку да размислувам и за структурата на делото. Не е тоа само да се стави некаков медиум натре различен, туку и да некако гледачот најде некаква како легенда на некоја мапа, да најде некој начин како да го исчита делово, да му е приемчиво, да не го испрустрира, а од друга страна да му прозбори малку стрично како кој ќе го земе мобилниот телефон во рака. Како препознава ли нашата публика ова со оглед на тоа што во една прилика ми имате кажано дека може би граѓаните се преоптоварени со политиката која што е околу нас? Ма, они не се преоптоварени, само за тоа се зборува. Значи, се седне на маса, секој нека биде искрен, дали е тоа некоја кучна слава или е после некоја премиера, веднаш се гледа тој агол, политичкиот. И при тоа политиката како област малце вреѓаме сега, бидејќи тоа е сериозно едно занимање. Мислам кај нас, ајде да го направиме, да направиме таа дистинкција, да наречеме политиканство или застапување на некои страни. Дека кај нас обично две ригидни страни, и од чија страна си се тука се читаат поделата која ти е
дали ова дело на си го земал, дали таму си работел, не си работел. Да, и тука се чини дека уметниците може би и повеќе влегуваат во тој, да го наречеме, бубањ на политиката. Па, они се повидливи, бидејќи се бават со јавна. Ја размислував малци кои сме разговарале. Точно е, најзад изгледа дека се најлесно влегуваат, меѓутоа малце сме нефер, зашто мислам дека и другите професии се до гуша влезени, за да преживеат, веројатно, какви беа времињава, нели? Меѓутоа, од друга страна, кај уметникот некако мора да има и некоја, веројатно, одговорност поинако, бидејќи е... Се вели дека е јавна личност, а што и да значи кај нас тоа. Затоа има следбеници кои што го следат, кои што ја следат неговата уметност, па затоа и одговорноста произлегува. Па веројатно, затоа што ако, знаете, тоа е една, кај теоретичарите многу измешана една цела проблематика дали уметникот естетиката и етиката идат рака под рака, дали моралноста и убавото во уметноста треба да се имат знак равенство. Има многу тези и контратези односно тоа. Меѓутоа, сепак не познавам уметничко дело, што е битно, што е клучно за светската цивилизација, кое за себе не ја има вистината некако. Ако имате вистината, која е многу комплексна работа, точни се тврдењата за вистината и дека е едноставна, точни се и дека е многу комплицирана. Многу е чудно со вистината. Бидејќи, за да дојдете до едноставното, мора да пројдете еден голем пат. Комплицираното предпоставува. Точно е, за да се сведе тоа на многу едноставно нешто. И затоа, не знам, ја едноставно не можам ми текне на некоје дело, дали е од Шекспир, дали е Пикасо, дали е, не знам, Бетовен, дали е нешто што многу е битно за човечката цивилизација, историја, генерално културата е многу битна работа, за тоа може подоцна поразговараме. Битно е како здравството мене, ако ме прашате. Меѓутоа, не сум сретнал некој дело од таква маркантна природа кое е тотално лажно, застапува некакви вредности кои се, како да ја кажем, кои се криминални, или кои се расистички, или кои се... Не знам, нешто што би се засрамил човек денеска, не ли? И бидејќи веќе ги спомнавме нашите голем број уметници кои што всушност се влезени во тој бубањ на политичките партии, од друга страна зборите дека уметноста треба да ја содржи вистината. Сега колку нивната уметност ја содржи вистината е можеби дискутабилно, но која е сатисфакцијата на еден уметник да од сцена, да речеме, седне во директорска фотеља и да, нели, продолжи со животот? Ма, видете сега што е проблемот. Проблемот е далечните 90-ти, кога некој му текна дека политиката треба да одредува директори на театри, да речем, или институции. И сега, тоа во сите земји, уметнички директор посебно, а и генерално некаков менеджер на театар, е многу чесна работа. Например, Тревор Нан направи чуда со националниот англиски театар или National Theater, затоа што беше човек кој имаше концепт како треба се развија тој театар и остави длабока трага, да речем. Лоренс Оливије има еден период во Олд Вик, го има раководен од тој театар. Никој не му припишува, така, ако ќе кажете Лоренс Оливије, леја, тој бил директор. Никој не го памти по неговото управување. Поентата е, бидејќи самиот театар, како да кажам, фелата, не можем да го наречем тоа пазар, повеќе би го нарекол некаква потреба за некој театар нешто да направи, па бира таков човек кој мисли дека ќе го донесе на тоа место посакувано. Кај нас, бидејќи тоа стана политичка функција, да не се лажеме, значи, директори не само на театри, на културни институции, тоа се политички функции. Речи се некој... немало директор кој што немал, нели, политичка позадина од одредена политичка. И сега вие имате една ситуација, ја не викам, имало, не можам да кажам дека не знам од која и таа таму 90 која тоа се случи, дека немало добри потези у театриве или во институциите од култура, случувале добри проекти. Ми тоа начално, концептуално мислам дека е тоа погрешно. И тоа едноставно поканува за злоупотреба и манипулација на културата и уметност. И вие имате една ситуација кај што и тие луѓе што се добри, што сакаат да направат нешто, заради тоа што се од партија стаени. Едноставно партија, дури не можеме да кажеме државата дека ги става. Тоа е исто пострашна една ситуација. Бидејќи тоа е една група на луѓе која се договара то така да биде, сите сме се помириле дека тоа така мора да биде неколку години назад.
И тоа си носи веројатно и некакви последици. Вие, ако имате некаков кредибилитет, некаква личност, една соодветна и вас како потреба, некаков, дали е филмот, дали театарот, ве поканат, да некако да го водите тој театар, вие сигурно нема на секој дигање на телефон да реже, ај, добро, нема смисла ова човеков да мора да го започнам и мора такви пежоративни работи. И красни луѓе, малте. Красни луѓе изгореа дека го праја тоа. Значи, и они влегува, затоа што некој може да имал... Ја се равен, не сакам видам ни ригорозно да кажам нека сите некоја манипулација сакали да направам. И тоа, самата природа, како се именува директорите, како после тоа се... Како се зависи од тоа Министерство за култура. За манипулација и за... Е, па се отвара, затоа што вие, кога сте стајени од некоја комисија, таму, колку и да имате добра намера, после тоа, многу директно зависите од Министерство за култура и од сите министерства така се однесуваат кон институциите. Ја ви сакал оваа прилика, вака се подсетиме. Тоа се јавни пари, кои тие министерства ги распределуваат за некакви јавни интереси. Нека прибера што можат поише ум, во распределба на тие средства да им дадат совет, да не бидат тие средства лошо распоредени. Мито тие не треба медаља да им се стаи. Ја, например, секогаш што им се срамел, кога мора некој да излезе, од кој ќе се случи некој прек, да каже, се заблагодарувам на Министерството за култура. Не, тоа е ако направила некоја шпага, гимнастика правна, па нешто се дава и така натам. Значи, ако е се регуларно, зашто треба ние сите, ние мора да сме благодарни што тоа министерство или служба, да наречам, која служи за тоа да ги подели средствата, нели, на соодветен начин. Ја, например, многу редко сум се бунел кога не сум добил средства у некоја година. Ако е тоа се регуларно и по конкурс. Ама не може за тоа да направиме еден подвиг дека еве некој ни дал, ние се треба да викаме фала, да, фала. Да, но оваа распределба на средства беше во изминати две години актуелна и се користеше зборот злоупотреба и нели нееднакво делење на средствата. Најчесто нели тоа одеше по, да речеме, партиска линија, по подобните и неподобни уметници. Еве, вие како еден од оние кои што не се врзани со политичка партија, дали може да ни кажете која е цената и како може да се остане независен уметник во земјава? Па не, тоа веројатно ќе најдете се еден куп луѓе што ќе ви кажат чим си работил ти у нечие време, ти оно припаѓаш некаде. Мислам, ја како да не човек, мислам, тоа јас и знам. Знаете, сите се жалат, ќе дадат на телевизија, сите нешто се жалат колку им е тешко и некако одбивам тоа да го правам. Има многу исто мои колеги што немаат членска книжка. Значи, да речем од партија, ми тоа работа активно за партија. Така да и тоа више не е доказ. Многу трпеле притисоци, барем некои трпеле апсолутно од притисоци, некои па немаат книжка, а си работеле за некоја партија, како да имаат книжка, вижи тоа не е битно. Битно е дека е многу тешко. Еве ние правевме на зајсен проект, си викаше ТВ Бокс, мислам дека случајно и вие бевте запознати во однос на тоа. Тоа беше и театарска представа. Тоа е ваш, да, независен проект со вашите студенти практично. Да, мини-серија, тоа мој бивши, само што заврши со 5 студенти, под актерски игра го правевме. И тука тоа е интересно за една генеза, онака да се отвори, да се види кај живееме. И притоа тогаш беше врв на политичката криза, како што нарекла. Кога вие всушност ги смејувавте медиумите, не смејувавте, може би. Имаше тука се и ние самите си се, да речеме, ставивме под лупа. Не е, тука бевме малце чесни, али, се сеќавам, у тоа време ти случуваше најдраматичните работи, имаше замерки зашо не учествуваме поактивно, а ние го правивме ТВ Бокс, кој за мене е многу побитно кај уметникот да го направи, отколку да не го направи. И што се случи? Тоа е една баш интересна анализа. Тука ќе ги зафатиме темата, речеме, за обштествената одговорност на предпријатијата, т.е. на компаниите. Тука ќе фатиме зашто дава Министерството за култура пари. Например, зашто категоризација независен проект, значи дека вие треба да добиете Цркавица, а зависен проект, ние што се институција, без оглед што ги дадат. Што го добива поголемиот при тоа кај што има вработени луѓе, од некој да ви донесе, како се вика, столна ламба до чаша вода, тој е вработен. За разлика некој... од вашите студенти кои што своите 10 значи, прсти го создадат. Дојдете у една... На Скопски сајми, сваќаш дека ако не си донесеш и столица, нема каде седнеш за прва.
Така да, та, ама тоа не е само за нас, е, да не биде тоа дека нешто ние сме обезправени. Туку од кога за знам за Министерството за култура, оно независни проекти, тоа се третира како да добро, ќе им даеме нешто, веројатно се да имаат страф од зборот независен, би се согласиле ли? Може би и тоа е. Може би и некој од нашава фила тоа знаел да го злоупотреби. Независен, дај со 200 учења масичка да направиме да ги земеме парите. И тоа се случува. Ми тоа начало, ја сакам до суштината да дојам. Ова општество мора свати дека ако ги чува своите уметници, кои да се, дори што и да направиле пред тоа, ако има дела, е богатство кое, како да ви кажам, кој е непроценливо за едно општество. Многу често и овде, како вас сум чул, многу тешко ние ќе се мериме и со светот, со многу области. Во многу области. Дори и во политиката. Освен во културата и уметноста. Таму мислам дека не зависи, не е важно големи и мали земји, стари и нови цивилизации и така натаму. И у таа смисла, ако германски часописи почнуваат со култура, зашто овде, како е нас, тоа е нешто заборавено. Еве, среќа во вашата телевизија имате редакција за култура, имате емисија за култура, веќе секоја. Вие имате се по телевизија, тие емисиите. Еден тоа се обидува да одвои нели простор за сите чинители во општеството. Тоа збора. И бидејќи веќе сме кон крајот на времето, може би ова прашање не би можело толку едноставно да биде одговорено, но сепак би сакал да ве прашам дали сметате дека има иднина за културата во Македонија или еве по-конкретни да бидеме конкретно за Факултетот за драмски уметности и кадрите кои што од таму излегуваат? Мора да има иднина. Ја не можам да видам толку да предвидувам. Мислам, има секоја што излегуваат интересни абсолвенти, студенти, дипломци секоја година и во однос на тоа што е актерска игра и во однос на тоа што е режија и филмските и театарските оценци. Има деца кои сакаат наистина да работат. Ја се ова што го зборевме предходно, ја садам дека во функција на тоа тие не пречено утре да работат, да не се случува ова што сега малце го прокоментиравме колку што можеме, нели? И се надевам дека општеството ќе свати дека, пак ќе кажам, дека културата, кој ќе кажете, култура не е тоа бонтон, како да се однесуваме. Туку е генеза, начин на мислење. Ако имате начин на мислење, имате се, па дури и економија. Пошто и на Стив Джобс му рекле, што сакаш, вака да го држиш телефон, вака да правиш? Не, тоа е невозможно. Нели па го избрали така на... Значи, вие, ако не го развиете креативниот ум, особено за помали во квантитет земје, вие немате ништо. И тоа мора да го свати во обштество, дека е прашање на обстанок, да се поддржува културата и уметноста. Не е прашање на луксус. Ај се да облечеме убави фустани и штикли и да отидеме на црвен тепих. Тоа е тотално различен концепт, тоа е ентертеймент, од луку што е она, што е суштина, култура и уметност. Така, јас во оваа прилика би се заблагодарил за вашето гостување и за накратко согледувањето околу состојбите и како подсетување за вашето гостување во Студио 1 е политичкиот трилер од Санта Аргирова, времето на Перонов. После рекламите да донесе пружини сега со каблите, уште еднаш ви благодарам што прифативте да гостувате во Студио 1, а вие почитувани останете и натаму со нашата програма, следуваат останатите содржини веднаш по кратката пауза.